По Бриселското фијаско виден падна оптимизмот кај вице-премиерот за европски прашања. Никола Димитров останува на својата парола ке не биде, ама на крајот. Кога е крајот не се знае. Токму Димитров кој го потпиша договорот од Преспа со цел Македонија да напредува кон ЕУ, сега веќе не е сигурен дека државата ќе го добие подарокот за сите досегашни одстапки. На крајот ке не биде. Кога? Има една изрека што често сам си ја повторувам. На крајот ќе биде добра, ако уште не е добра, не е крај. За разлика од минативе години, кога токму патот кон ЕУ беше единствена агенда на власта, со која ги оправдува сите неуспеси на домашен план, по бугарското вето, промена на риториката на Димитров, сега вели поважно било да се гледаме во својот двор. Повеќе треба да се фокусираме на тоа што прав, како го користиме времето дома. Не на датуми, на следниот месец, кога ќе биде следната. Што на беше за датумот, за преговорите. Што повеќе одлука добивме? Самата ЕУ вели ова е ужас, што не успеваме да си ја проведеме собствената одлука. Разочарување од европската рампа изрази и министерот за надворешни работи Бујар Османи. Вели сме исполниле се, пара се надеваме едниот период ке добиеме датум за преговори. За жал не се искористи таа можност, ова чисто досие да се даде шанса да почне преговори и да биде пример за другите држави кои што имаат стремежи на овој пат. Но, овој процес мора да сватиме дека е обременет со многу пречки. Ова е еден од најкомплексните и најтешките процеси за една држава. Беше обременет во минатото, ке биде и во иднина. Инаку ова не е прв пат Македонија да извиси, кога е во прашањето на преговорите. Исларен туш од Брисел добивме и лани, па датумот кој многу пати беше некако сигурен од актуалната власт, повторно нема да го добиеме, ниту сега.